Се асфалтира Љуботенски пат, но не целосно. Жителите од оваа околина не се задоволни од сегментот долг 900 метри во населбата Радишани. Се жалат дека патот кој се асфалтира е премногу тесен, додека слојот на асфалтот е премногу тенок. Жителите велат дека од општина Бутел им ветиле дека широчината на коловозот ќе биде иста како што беше, 4 метри и 20 сантиметри, но сега кога се асфалтира е помалку од 3 метра. Тие се чувствуваат измамени. И сега го направи ова, два точка ќе поминат, најсто е точок, нели? Ова е гревата. А плус сакаат да стават и вишњаци. Значи вишњаци, ако стават и вишњаци, не може да се разминат две коли, што е професионално, нели, како да ви кажам. Тога, кој е крив, ја тоа не знам. Па требаше ова да се избетонира, оти све беше ова бетонирано и сега ништо. Абе, ова вака е убаво, ама ова све ни беше нас бетонирано, на син ми, на моето тука све ископа и сега ќе си газиме кала. Не, ни широк, ни, а тенок. Тенок е, нема таа, најмалку барам 8 сантина да е, ова нема 8 сантина. Значи не сте задоволни сега? Не сме задоволни. Само око кажува. Како беше, сега е добро. Порано беше многу дупки. Сега е добар. Добро е. Ама они вика 3,5 метра, рекоа 4, сега 3,5 метра вика. Сега овде не знам како ќе биде. До тука требаше до, еве каде е. Откако жителите се пожалија на ТВ21 дека им се прави неправда, од општина Бутел велат дека за неколку дена постигнале договор со реализаторот на проектот, ширината на овој патен правец да се зголеми за уште 1,2 метри. На барање на жителите, од кабинетот на градоначалникот Дарко Костовски велат дека повторно ќе се асфалтира делот кој не е асфалтиран, поточно да се достигне широчината од 4,2 метри. Почетниот проект чинеше 5,7 милиони денари со вклучен ДДВ, додека доградбата што ќе се направи се очекува да чини дополнителни 1 милион денари.